Војслав Савич вели дека бил во љубовна врска со Спаска Митрева некаде 6 до 7 години, дека бил во брак само 6 сати. Како е тоа можно, почитувани гледачи? Проследете го 7-минутното интервју со господино Савич и све ќе биде јасно. Добра ли сте? Добра. И колку трае ова голгота со вашата паранешна сопруга Спаска Митрева? Па скоро 3 години. И во тие 3 години, некаде до јуни месец, кој вие го добивате, керкичето, во ваше на условно речено владење, колку пати успевате да ја видите керката? Зборот владење, мислам, оти превише строг збор, потребен во овој случај. Да живе со вас. Да. Значи... Тешко ви е да зборите? Не, тешко тука. Да, меѓутоа секој што ќе помени таква голгота во трајање од 3 години, тешко има да збори, тоа се емоции кои навират. Да. Колку години сте вие во брак со Спаска Митрева, ајде, од тама да почнеме? Спаска Митрова? Ниту еден ден. Значи ниту еден ден? Да. А се знаете, предходно сте во врска колку време? Па, ако говориме како љубовници, околу 7 години. Значи вие сте дечко и девојка, или да, љубовници, да, кој што велите, вие 7 години. А сте во брак 6 сати. Да, толку траеше свадбата, нели? 6-7 сати, после свадбата. Некаде 6 до 7 години са дечко и девојка или љубовници, кој што велите вие, а некаде да, само 6 сати сте во брак. Да. Тоа е фрапантен податок. Значи, веднаш после свадбата, та дојде кај вас дома и се заминува после 6 сати. Не, дојде кај нас дома и се заминува после пола сат. Пол час. Во тој момент е бреме на веројатно 4-5 месец со керката. Отприлика 6 месец. Сега точно не сметам. Не. И од тогаш почнува целата голгота, значи. На некој начин. Во првиот момент не, али да. Во првиот момент не ни се сумнише, нели, не ни се предпоставаше што ти ќе почне таа голгота. И сме воја, значи вие во тие 2,5 години, значи сте по социјални установи, сте по судови, по полиции, по насловни страници, значи јас кога дојдов овде имав чувство дека треба да разговарам со некој четник, со некој наркоман, не знам, со некој тепачиште кое е искршило одмавање Спаска Митрева првите 5 или 6 сати на брачната ноќ. Испаѓа дека е сосема друга работа. Не, верзијата на Спаска Митрова, добро, тоа е само верзијата на Спаска Митрова, оти она живела кај мене. Прилика еден месец. Пред бракот. После бракот. Дека живеела еден месец? Да, нејната верзија, значи, нејната кажа. Што не одговара на вашата вистина или на вистината? На вистината не одговара, затоа што она го напушти нашиот дом и повеќе не се врати. Ја тепавте ли вие Спаска Митрова? Не. Имаше ли она некои докази кои ги изнесе на суд? Бидејќи, знаете, сега имам едно чувство. Кој што е хумано размислува, наистина е нехумано мајка на малолетно дете да биде 2-2,5 месеци во затвор и така натаму. Меѓутоа, и ние постојано се лепиме на тој податок дека тоа е нехумано, меѓутоа никој од нас не прочепкува дека сепак таа жена имала 2 или 3 условни казни кои не ги споштувала, дека во тие 2-2,5 години вие не сте го виделе керкичето 2 или 3 пати, дека имало сериозни малтретирања од нејзина страна и на крајот сето тоа се сведува на борба на Војо Савич или Војслав Савич со бугарската држава. Па да, на крајот во денешен ден, значи во сегашноста, Војслав Савич се бори против цела бугарска држава. Да, испаѓа дека вие сте зверот кој го земал керкичето од мајката и дека таа е ставена во затвор не дека е виновна, туку дека е припадник на бугарската нација во Република Македонија. Значи она бугарка стана скоро. Значи тоа точно и јас не го знам кога. На почетокот уопште не беше бугарка и да беше бугарка во самиот брак, не, али мене тоа не ми пречи. Она студираше во Благоевград, дојка бекте вие во врска? Да, студираше во Благоевград, од 2003 до 2006 јас стално одев во Благоевград, ми кој стариот пасош, нели печатите. Сум седел по една недела, по 10-15 дена во Благоевград, го знам цел Благоевград, нели. Така да, немам ништо против бугарите, да кажем. Кога вие гледате бугарска телевизија или ви кажуваат што објавуваат бугарските медиуми, а денес во Гевгелија може да се видат барем неколку репортажни коли, неколку новински агенции од Бугарија, значи вие тамо сте представени како монструм. Да, јас како ги доживувате тие работи? Како можам да ги доживеам? Како доживевте, да речем, податокот дека вашата сопруга поранешна е затворена на 2 или 3 месеци? Како некоја сатисфакција, ви беше жал сепак, со таа жена сте живели 7 години? Ипак, значи, целта на сето ова
како да ја нарачам циркус зјада, за мене циркус зјада. Значи, а не беше Спаска Митрова да, да одиде во затвор. Значи, целата беше со моите, те се, значи, се приватни тужби, кои се условните казни, значи, јас сум ги покренал за тоа што не ја даваше керкичката да ја видам.